Евидентна е тенденцијата на постојано намалување на ковид позитивни лица. Бројот на активни случаи во регионот се намали на 256, што е само 20 на сто од вкупниот број на позитивни лица од времето кога така наречениот трет бран беше најсилен. Во моментов во модуларната болница во Штип има само 25 пациенти, од кои 12 се на кислородна поддршка, а починати пациенти нема. Министерот за здравство Венко Филипче во видео обраќање истакна дека по три силни бранови вирусот конечно стивнува и дека сега го имаме најсилното оружје за борба со вирусот, вакцината, повикувајќи ги граѓаните масовно да се пријавуваат на сајтот за вакцинација. Само со масовна вакцинација на што поголем број граѓани, ние ќе спасиме човечки животи и час поскоро ќе ставиме крај на оваа криза. Вакцинацијата е единствен начин да го вратиме животот онаков каков што го знаевме пред пандемијата. Да ги вратиме сите убави нешта кои запреа: дружбите, концертите, забавите. Колку побрзо и повеќе граѓани се вакцинираат, толку побрзо повторно ќе ги прославуваме поводите за радост, родендените на саканите, свадбите на блиските, големите животни достигнувања. Ова е заедничка борба и секој е важен. Пријавете се за вакцинација на сајтот Вакцинација МК, но сторете го тоа и за оние кои можеби самите не знаат како да го направат. Разговарајте со вашите блиски кои сѐ уште се двоумат и пренесете им ја пораката зошто е важно секој да се вакцинира. Досега во државата се вакцинирани над 206.000 граѓани, а пријавени за вакцинација се 390.000. На ниво на регион, заклучно со вчера, вакцинирани се околу 20.000 граѓани. Вакцинацијата во најголемиот вакцинален пункт во регионот, салата Јордан Мијалков, продолжува од вторник.